Во животот на ромите им оди тешко и овој меѓународен ден на ромите го пречекаа со старите барања и проблеми. Кој ќе дојде да ни помогне ако ние помагаме ден на друг, добро е? Кој ќе ни помогне друг? Работа немаме, ама која имаме за вишни брање, тие работи одеме. Иначе вака немаме услуги. И додека дома едве вразуваат крај со крај на хартија и во перспектива, државата на нив им нуди многу. Стратегијата за роми нуди решение за нивните најголеми проблеми – образованието, вработувањето, здравството, домувањето. Но таа и по три години од донесувањето никако да почне да се реализира. Стратегијата е донесена на пред три години, националните планови, што туку пред неколку месеци сите области се завршени, меѓутоа локалните акцијски планови се уште се изготвуваат, а сметајте дека периодот од три години е веќе период кој што е изминат и во таа стратегија тие три години стојат како празен вакуум. Тешко дека ќе може тоа да биде надоместено, бидејќи стратегијата важи до 20-та година, а ние веќе три години имаме изгубено. Во меѓувреме, општините можат да интервенираат само во делот на инфраструктурата. Во таа смисла, до сега најмногу има направено Штип. Асфалтирани се речи си сите поголеми улици кои што поминуваат таму, улицата Радански пат, три крака од улицата Косовска, потоа Черења, уште неколку помали улици околу антената, направени се улички со бехатон, направено е баскет игралиште, потоа одморалиште, значи тротоари, поставени се клупи. На ниво на источен регион има околу 10.000 роми. Од нив работат од 2.000, останатите се на списокот на невработени. Најмалку 1500 ромски семејства преживуваат исклучиво од социјална помош, а дури 20% од ромите немаат пристоен кров над глава. Секоја година сезонските работи околу 200 ромски дечиња ги држат далеко од училишните клупи, а десетина училиштето го напуштаат поради брак.